Затоа би сакал да ви информирам дека нема да присуствуваме понатаму по точката 6 на оваа седница. А вие слободно, онака како што ви објасни господинот Талат Џафери, заштитени од имунитетот, продолжите да го кршите законот на Република Македонија. Благодарам. По однос на тоа што се кандидатите на Али Ахмет како председател на партија, знаете дека јас нема да ја правам таа грешка да му се обратим на Никола Груевски како председател на партија овде, но Никола Груевски е пратеник и е самиот одговорен за своите постапки, а не да има суфлер и чувар. Но тоа е друга работа. По однос на член 16 е дециден од Законот за антикорупција и мислам дека е сувишна било каква друга расправа. Ние сме на друга седница сега, продолжуваме со работа по шестата седница, петта точка, предлог за разрешување на јавниот обвинител на Република Македонија. Предлогот Марко Зврвевски да биде разрешен од функцијата јавен обвинител на Република Македонија го ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме. Значи, гласајте. Од вкупно присутни? Ама не, ги бројат и помалку. Има некој? Вкупно гласаа 64 пратеници. Сите 64 гласаа за. Воздржани нема, против нема. Констатирам дека Марко Зврневски е разрешен од функцијата јавен обвинител на Република Македонија.